Ми рекоа ќе дојде за 10 минути сега. Ако ме прими. Куртон. Кај си, Мури? Џунџа, слушај, вака ќе му кажиш на овие што се на кук фатени лево во 12:15. А тие што ми се фатени на десна рака во 1:01 беше. Џунџа, абе, шо тие шо не гледат сега, нека не идат тие, онака нуку ќе видат нешто. Седи, ајде, Џунџич, ајде, смок. Џунџа, секретарка ми е во здружението. Тука формирано ни е, да. Јас ако сметам. Не, не, како си, зашто си дојден? Јас сум Славе. Јоне Стаменковски, сум претседател на здружение Куцих на Куцих на градот. Кажи, зашто си дојден? Јас сум дојден тука по повод огласот што го имавте за вработување. Види, ние сме многу сериозно удружење во градот и сме една фирма пар екселанс, вработуваме само персонажи со проблем со нога, на рака проблем, на глава проблем. Како што те гледам вака, ништо не ти фали, машала, направено си супер, така, полни. Не, ама, господине директоре Јоне, и јас сум со попреченост, и јас имам мака. Каква? Ама, сега ако ви кажам да не ми се смеете, мене ми е муабет. Не, зашто да ти се смеам? Да му се смеам. Јас ги изгубив тестисите, јајцата. Ако да е, како бе? Абе, директоре Јоне, јас се извинувам, ќе ви кажам, јас сум ловџија, страствен ловџија. Бев едно време претседател на ловното друштво и со мојот другар, еден многу близок другар, исто ловџија, ама се си ловевме во сезона кога е дозволено. Така. Со сите нишани не го прекршувавме законот и на Кајмакчалан одевме да ловиме диви свињи и вепри. Бла, бла. И сега јас од едната страна одам, а од другар ми од другата страна. Не, не, не се плашете, не, не. Пази. И од едната страна наидва другарот и среди наиди еден вепар. И? И двајцата нишаниме во тој вепарот и како да пукаме, тој вепарот некако ни се измолкна, не избега и овој другарот со пушката, пукање, директоре, право в јајца. И така, директоре, Јоне, ги изгубив и јајцата, и работа, и се, работев во Металец, по операција што останав ми збркаја и решив сега, го видов огласот, да се пријавам кај вас, мислам дека ги исполнувам условите за во вашата фирма. Море, знаеш дека ти има досакатено? Ни да ме сакате, бе, директоре, ама. Ко така, ќе те примам. Ќе ме примите? Ќе те примам, од утре културно ќе си дојдеш на работа. Од утре почнуваме? Од утре почнуваш на работа, ќе си. Во колку сатот да дојдам? Леле, вие сте мој спасител. Во колку сатот? Ќе дојдеш во 12 ќе дојдеш. Во 12? На 12 те тука да си. Во 12? Аха. Директоре, Јоне, да не е касно 12? Не, дојди во 12. А чекај, вие кога почнувате со работа? Во 8 сатот, ама ти дојди де во 12. Не, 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 директоре, ќе си дојдам во 8, како сите што идат, да не речат одма новиот касни. Абе, дај сега дојди во 12 сатот. А зашто да дојдам во 12? Славе, ние од 8 до 12 тука си и драпаме јајцата, да не ти биди незгодно ми е.